ги запознаваме редките болести. Душенова мускулна дистрофија, ДМД. Душенова мускулна дистрофија е невромускулна болест која се карактеризира со брза прогресија на слабење на мускулите и дегенерација на скелетни и срцеви мускули. Примарно се појавува кај машката популација со инциденца 1 на 33.000 родени машки деца. Женските деца се најчесто асимптоматични, но кај мал процент од женските носители може да се манифестираат слаби форми на болеста. Клинички опис. Најчесто болеста се појавува во рано детство и децата може да покажат одложен развој на моторни функции или глобално застој во развојот. Децата со ДМД генерално никогаш не успеваат да трчаат или да скокаат. Состојбата напредува брзо и кај детето се развива тетераво одење и позитивен гаурен знак, кога детето се исправа користејќи ги своите раце заради слабост на долната мускулатура. Искачувањето на скали постанува тешко и детето почнува често да паѓа. Загуба на независна ампулација настанува помеѓу 6-та и 13-та година во просек на 9,5 години кај пациенти кои не примиле стероиди. Откако настанува загубата, се случуваат контрактури на зглобови и брз развој на сколиоза. Кардиомиопатија и респираторна инсуфициенција се причина за смрт на млади години. Етиологија. Оштетувањето на мускулите е причинето поради комплетно одсуство на сарколемалниот протеин дистрофин, како резултат на аномалии во ДМД генот. Диагностички методи. Диагнозата се поставува врз основа на клиничка слика, семејната историја и лабораториските наоди. Мускулна биопсија покажува дистрофични знаци и има комплетно одсуство на дистрофин протеинот. ДНК истражувањата покажуваат рамка на делеција, дупликација или мутација на ДМД генот. Диференцијалната диагноза вклучува сериозна Бекерова мускулна дистрофија и лимп-гирдел, мускулни дистрофии. Пренаталната диагноза е можна за семејства кај кои диагнозата веќе е потврдена со молекуларно тестирање. Генетско советување. ДМД е X поврзана рецесивна болест. Генетско советување е доста важно бидејќи ризикот да се појави ДМД е 50% кај машките деца. Женските деца имаат 50% ризик за да се носители на болеста. Третман. За оваа болест е од суштинска важност да има мултидисциплинарна нега. Физиотерапијата вклучува пасивно истегнување и за време на ноќта ортози за намалување на тендоахиловите контрактури. Третман со кортикостероиди како преднизон или дефлазакорт се златен стандард. Треба да се започне со нив на 5 до 7 годишна возраст. Компликациите од кортикостероидната терапија мора да се менаџираат соодветно. Контрола на тежина, гастрична заштита, регуларна контрола и третман за остеопороза и офталмична проценка за катаракта и глауком. Редовна кардиоконтрола е потребна за да се овозможи рана терапија со АКЕ инхибитори. Операција може да е потребна за корекција на сколиоза и ноќен бипап. Апарат за неинвазивна вентилација е од бенефит за третман на рестриктивна респираторна инсуфициенција. Прогноза. Душенова мускулна дистрофија има лоша прогноза и животниот век е доста намален со тоа што смртта се случува на млади години. Македонија. Кај нас со невромускуларни заболувања се соочуваат околу 100 деца, а има и возрасни со различни невромускуларни заболувања. Со ДМД има околу 50 деца во Македонија. Неодамна се формира издруженија Асоциација мускулна дистрофија Македонија, кои имаат Facebook група преку која комуницираат и се информираат. Здруженијето ќе се бори за правата на пациентите, започнувајќи со потребни ортопедски помагала кои не се рефундираат, продолжувајќи понатаму со обука за физиотерапевти, бидејќи физиотерапијата е основен дел од третманот и контрола на болеста. Важно е секое семејство да ја добие потребната поддршка за да овозможи подобар живот за детето кое се соочува со една ваква доживотна болест. Проект ги запознаваме редките болести. Супер радио. Гордана Лолеска, издружение Живот со предизвици. Стручни соработници: професор доктор Велибор Тасич и доктор Маја Танковска. Наратор: Даниела Спасич. Монтажа: Реджеп Селман. Продукција: Супер радио. Охрид 2019.